се наоѓаме во кампус 4 во големиот амфитеатар, каде што туку што заврши пленарната сесија на вториот ден и имавме чест да ги слушнеме еминентните проучувачи слависти на македонскиот јазик и воопшто на славистиката. Тоа се професорот Волф Ошлис, под наслов, неговиот реферат беше под наслов «Германски гласови за и против македонскиот јазик». Потоа по него настапи професорката Елени Бужаровска со реферат под наслов «Примарноста на семантичкиот приот во анализа на глаголите» и професорот Димитар Пандев, исто така од филолошкиот факултет Блаже Конески во Скопје, како и професорката Бужаровска, со реферат под наслов «Слово за македонскиот јазик и литература на фонот на руската словесност». Дозволите ми да го изразам своето задоволство што денешниот ден целосно беше посветен на Македонија и македонскиот јазик и што имавме такви добри излагања кои ни даваат поттик за и понатаму да работиме на полето на македонистиката. А особено ми е драго што денес имавме можност да слушнеме и некои нови работи во однос на руско-македонските врски, со оглед на тоа што нели заедно го организираме овој симпозиум под наслов «Филологија, култура и образование». Уште еднаш благодарам и на вас, медиумите, што го поддржувате нашиот симпозиум и вам ви посакувам уште многу вакви настани на Универзитетот Гоце Делчев. Јас бев, имав две професии, заедно јас работев во еден истражувачки институт на сојузната германска влада, и втори јас бев вон еден професор на Универзитетот во градот Кисн. На едното и на другото место имав доста прилики да се занимавам со Македонија, македонската култура и пред се македонскиот јазик. 1984 година јас бев коавторот на првиот учебник на македонскиот јазик што излегол надвор од Југославија, една светска премиера за која ние двајца автори страшно гордеевме. Книгата беше и успешна, веќе 86-та година имавме второ издање и 2007-та година јас бев единствениот автор на третото издање, темелно преработено и обновено. Во текот на годините имавме доста и навијачи, доста читатели, нели ги гледав нашите читатели на конгреси, на летни школи на јазикот сите со. Но имавме и противници пред се еден австријски, така наречен научник, што живе дека нашата книга препишена од еден српски учебник и така натаму нека. Македонскиот јазик рекол 48-та година германскиот славист Рајнолд Траутман. Значи, веќе 3 години пропохочински дека македонскиот јазик истовремено е најстариот словенски јазик, имено мајчиниот јазик на солунските браќа Кирил и Методи, и најмладиот административен и наставен јазик во јазичното семејство на словените. На тоа се држиме и имаме доста прилики преци тука кај нашите македонски домаќини да дискутираме, да ги расшириме нашите постари и најнови резултати. Јас се уште имам неколку идеи, пред се не само со во универзитетски кругови, туку имам и добри контакти со македонски издавачки кучи, например Македоника Литера,
Македонистичка сцена во Германија може би е не најголемата, ама сигурно мощна, активна, и се уште ќе се најдеме на бројни поводи, почнувајќи од заемот на книгите во Скопје, летна школа сега во Штип, така натаму сеќа. Од сите стани имаш инспирации. Ја вчера на пример држав мало предавање на германски по жебата на деканката и други за студентите на германистика под насловот Штип со германски очи. Нали, и денеска друго предавање. Значи, три пати издаво на нас ние работливи германски македонисти. Насловот на моето излагање беше «Слово за македонскиот јазик и литература на фонот на руската словесност». И овој реферат, всушност, го вклопив во рамките на соработката меѓу македонските и руските универзитети и сакав да ги истакнам сите наши врски, би рекле, од времето на Свети Климент Охридски и Кнез Владимир, па се до врските на нашите професори со руските професори или на нашите книги и руските книги. Во тој контекст јас се задржав на 12 руси и 12 македонци кои што меѓусебно комуницирале независно дали преку книги, дали преку преписка или пак преку лични контакти, почнувајќи уште од времето на Свети Климент, би рекле во оној протек до покрстувањето на русите со Кнез Владимир, нешто што доаѓа до израз и во едно македонско зборниче, во еден од првите текстови, што денес можеме слободно да кажеме дека е напишано од Марко Цепинков, а тоа е за покрстувањето на русите. Во тој поглед ја се задржав на врската, например, меѓу Константин Миладинов и Буслаев, кои имале однос студент-професор, а токму Миладинов на известен начин со својата дарба му ги читал иконите на својот професор за подоцна токму Буслаев да стане еден од најпознатите проучувачи на иконите. Може би ова, кога го поставиме во една поширока рамка, ќе дојдеме и до оној современ интерес за композицијата на иконата, односно за семиотиката на иконата денес во руската семиотика, една од клучните теми, би рекле неизини, за која што секако можеме да најдеме праизвор токму и во нашиот Миладинов. Овде кога ги поставив и врските, например, меѓу Веселовски и Цепенков по однос на волшебните сказни, на историската поетика и собирачката дејност, на тема за скитањето на сказните што ја отвора Веселовски, наспроти собирањето на македонските сказни токму од страна на Марко Цепенков. Се задржав и врската меѓу Розалија Шор и Божидар Видоевски, кои што во текот на животот се разбира не се сретнале, но токму книгата на Розалија Шор и нејзината теорија за социјална диалектологија во голема мера предничела во проучувањата во македонската лингвистика по Втората светска војна, многу повеќе отколку во други центри. Тоа значи дека на извесен начин модерните идеи кои што доаѓале во славистиката мошне брзо биле прифаќани и во современата македонистика. Ја истакнав и врската меѓу Кулбакин и Конески, Блаже Конески, во таа смисла што Кулбакин му бил професор на Блаже Конески, а Кулбакин особено ја промовирал тезата за македонската варијанта на црковнословенскиот јазик, теза што тој ја презема од Вјачеслав Шчепкин и теза која што во голема мера подоцна наоѓа своје место во славистиката. На крајот моето излагање го завршив и со она книга по која што голем број генерации учеа кај нас теорија на литературата, тоа е книгата на Борис Томашевски, омилениот автор на нашиот Димитар Митрев. Еве денес присуствуваме и на вториот ден од меѓународната конференција Филко. Тоа е конференција која што ние филолозите, филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип, заедно со филолошкиот факултет од Воронеж, Русија, ја организираме по трет пат. Би се навратила на пленарната сесија, каде што учествува познати љубители на македонскиот јазик, кои што се борат постојано за неговото значење и за улогата која што ја има во однос на јазичните проучувања. Би рекле дека оваа конференција се случува токму на време, кога
сме сведоци на едно време или невреме, би рекле, за нашиот мајчин македонски јазик. Имаме многу дилеми, многу размислувања, многу негирања, би рекла. Меѓутоа, кој друг, ако не ние филолозите, го потегнеме тоа прашање и станеме малку погласни во јавноста и го покажеме својот глас за или против, зашто и говореше и нашиот познат германски колега, професорот Волф Ошлис. Јас накратко би се осврнала само кон значењето на македонскиот јазик како мајчин јазик и нашата улога како филолози, наставници, учители, воспитувачи. Кој друг, ако не ние самите, ја развиеме љубовта на младите идни генерации кон својот мајчин јазик, затоа што сметаме дека љубовта кон мајчиниот јазик е всушност изворот или колевката за љубовта кон другите јазици. Развивајќи ја љубовта на студентите и на учениците кон македонскиот јазик, истовремено ја развиваме и љубовта кон другите јазици кои што ги изучуваат.